Организацијата Усаид Македонија веќе 25 години активно ја поддржува нашата земја во напорите за зајакнување на демократските практики и институции, зголемување на економскиот развој и подобрување на квалитетот на образованието. Во американското катче во Штип денес беше презентирана проектната програма на организацијата од страна на директорот за генерален развој Едвард Гонзалес и се што имаат реализирано за време на своето 25 годишно постоење. USAID Македонија во моментов работи на околу 27 проекти во нашата земја. USAID постои во Македонија веќе 25 години. Ние имаме одлична соработка со приватниот сектор, со владата и со граѓанските организации. И моментално работиме на 27 проекти кои што се посветени на економскиот развој, на демократијата и развојот на општеството. Од досегашните реализирани проекти во Штип најмногу се однесува на младински проекти. Овој проект всушност нуди финансиски средства за создавање на проекти кои што ќе пружат соодветна врска помеѓу граѓаните и локалната власт. Уште еден битен проект е проектот Читачите се лидери. Овој проект е во соработка со сите училишта во Македонија и е посветен на почнување на започнување со читање од млади години, а исто така се посветува и на математика. За 25 години постоење во земјава, USAID Македонија има инвестирано над 64 милиони долари, од кои за економски раст 24,5 милиони долари, демократски процеси 24 милиони долари и за едукација околу 15,5 милиони долари.